Случајно или не, непосредно по соопштението лиферувано од иницијативниот одбор за спас на Осогово, денеска представници од актуелното раководство на клубот одржаа пресконференција на која новинарите беа информирани за набавката на нови столчиња, како и за проекти кои треба да се реализираат во наредниот период. На пресот зборуваше Венко Крстевски во улога на технички директор на клубот, кој изјави: Градскиот фудбалски клуб Осогово обезбеди 1500 нови столчиња кои ќе се монтираат на стадионот Никола Мантов. Истите столчиња се донација од Фудбалската федерација на Македонија, а се надеваме дека со помош на локалната самоуправа и на комуналното јавно предпријатие Водовод ќе успееме да ги монтираме столчињата, се со цел за подобар комфорт на гледачите во наредните неколку години. Според него, клубот презема активности да се обезбеди маркица за изградба на ново фудбалско игралиште со поставување вештачка подлога, бидејќи Фудбалската федерација на Македонија во наредните години ќе донира десетина такви во неколку градови во државата, а Осогово е еден од редките клубови кои немаат помошен терен. Имено станува збор за фудбалско игралиште со вештачка подлога, за која е потребно да се обезбеди маркица од страна на општината. Истите тие игралишта ќе се даваат на неколку пати од страна на Фудбалската федерација во наредните 3 години по 3 игралишта и се надеваме дека Кочани ќе биде град кој што ќе успее да добие едно од тие игралишта, бидејќи како што знаете, ние сме еден од редките градови во Македонија кој што има само еден фудбалски терен. Фудбалскиот терен е необходен пред се за младинските категории, за подобар и непречен развој на фудбалерите. Исто така работиме на проект за промена на подлогата на градскиот стадион Никола Мантов, бидејќи истата има повеќе видови на трева, односно трева која што не е теренска. За да се замени подлогата, необходно е да се добие дозвола од Министерството за животна средина, пред се да искористиме приликата што овде се Осоговските планини и од самите планини да ги искористиме басейните на трева за да ги поставиме на нашиот стадион, бидејќи имаме огромна потреба за подобрување на условите за одигрување на надпревари. Инаку, во неофицијалниот дел од разговорот со новинарите, тој изнесе повеќе податоци кои досега не беа познати на јавноста, а кои се однесуваат на финансиските средства добиени од општината, на набавката на механизација и спортска опрема и реквизити за екипата, за ангажирањето на фудбалерите од страна и други мерки за подобрување на состојбите и условите за работа.